Вчера вечер низ локалните улици во Свети Николе и локалите кои што се наоѓаат во нашиот град се спроведе мешана патрола, полиција и родители, дел од проектот Полицијата и граѓаните. Ова е втора мешана патрола која што ја организира полициската станица во Свети Николе заедно со СВР Штип. И целта е да се вклучат и родителите во обиколка на најчесто посетуваните места од страна на малолетниците, а кои од полициските службеници се идентификувани како места на кои често се случуваат одредени прекршоци или злоупотреба од страна на малолетниците. Овој пат покрај родителите и претставниците на локалните институции, во мешаната патрола учествува и пратеничката во Собранието на Република Македонија Благица Ласовска, претседателот на Советот на општина Свети Николе Илија Стоилев и секретарот на општината Трајче Динев. Вечерва имав таа чест и задоволство да присуствувам на заедничката патрола на полицијата со родителите и со директорите на институциите, претставниците на локалната власт. И како пратеник можам да констатирам дека од она што го видев, забележавме на лице место, дека младите во општина Свети Николе воглавном ги почитуваат правилата и законот, но, нели, секогаш ќе има ситни и мали недостатоци. Видовме каде излегуваат, како се дружат и ја поздравувам овој проект и оваа идеја на Министерството за внатрешни работи. Ова се ретки можности кога со заеднички сили, заедно со Министерството за внатрешни работи и родителите и локалната заедница, можеме да констатираме каде може да се превенира и нормално да се дадат совети и како родители, како што кажа претставничката на Советот на родители, и како родители и како институции да делуваме и да превенираме, а се со цел на младите да им се пружи една убава младост, без пороци, туку да се насочуваат, се разбира, на дружење, на спорт, на рекреација и забава.